Свиен како Орловско гнездо во високите живописни карпи под Златоврв, на 1200 метри надморска височина, во крајно непристапен и скриен терен, камен по камен, цигла по цигла, веќе трета година се возобновува манастирскиот комплекс успение на Пресвета Богородица Трескавец, кој во 2013 година страдаше во катастрофалниот пожар. Предходната влада веднаш по катастрофата издвои 1.800.000 евра за обнова на ова балканско светилиште, кое е и културно-историски споменик од богатото македонско национално богатство, единствено од овој тип на Балканот. Веќе сме во подмината фаза и се надеваме дека градежните работи ќе завршат до крајот на годината и на пролет ќе имаме интериерното уредување, некои ситни занаечески работи, така што здравје Боже, се надеваме дека до Великден веќе ќе можеме и да зборуваме дека сме завршиле со обновата на опожарените конаци. Сите стандарди кои што беа пропишани во елаборатот за заштита од противпожарни од заштита од пожари се вклучени во обновата на манастирот и нели кога не де Боже би дошло во таква ситуација, мислам дека штетата не би била ни приближна на тоа што се случи во. По изградбата на конаците од пролет се планира да се пристапи кон конзервацијата и на манастирската црква, која датира од 13-тиот век и која беше доста запуштена, особено после пожарот. Па за жал црквата во многу лоша состојба, уште во 2004 година World Monument Fund, една невладина организација од Америка, ја прогласи за светско културно наследство кое што е во опасност. Пред две години нашата влада ја прогласи за културно добро во опасност, така што со сите тие бирократски процедури мислам дека завршивме конечно и дека многу интензивно ќе започнеме со работа на проектите и повторно би рекол, здраве Боже, од пролет се надеваме дека ќе започне и проектот за обнова на црквата. Раритетната живописна природа околу манастирот за цело време е предизвик за многу верници, туристи, екстремни спортисти, а од пред еден месец и за филмските работници. Милчо Манчевски и Трескавец се давнешни пријатели, така што речи си сите филмови на нашиот нели познат режисер има кадри од Трескавец, така што и неговиот најнов филм Врба и тој ќе се снима во еден дел во локациите околу манастирот Трескавец. Манастирот Трескавец стана особено атрактивен по изградбата на 7,5 километри долгиот пат, кој е првиот изграден пат во неколку вековното постоење на манастирот. Истиот беше пуштен во употреба на 28 август 2013 година на празникот на манастирот Голема Богородица. Зашто? Тогашната влада инвестира 1.400.000 евра. Денес, 5 години потоа, веќе е видлива потребата од известни интервенции на патот, бидејќи заради специфичната конфигурација на карпестиот терен, одроните се сепоприсутни.